Започнува долгоочекуваното 20-то светско фудбалско првенство. Со надпреварот меѓу домакинот Бразил и Хрватска, вечерва во 22 часот ќе биде означен официјалниот старт на мундијалот. На светското фудбалско првенство во Бразил ќе се одиграат 64 надпревари, а на 13 јули ќе се дознае најдобриот од 32-те земји учеснички кои ќе го понесе трофеот кој содржи 1,8 килограми злато и е проценет на 10 милиони долари. Репрезентациите се поделени во 8 групи по 4, од кои двете најуспешни продолжуваат во осми на финалето. До сега најмногу титули на светските шампионати има освоено Бразил 5, потоа Италија 4, Германија 3, Аргентина и Уругвај по 2, Англија, Франција и Шпанија по 1. Се проценува дека домакинот Бразил за овој мундијал потрошил 11,5 милиарди долари, сума поради која во земјата се организираа масовни протести и штрајкови. Председателката на Бразил, Дилма Русеф, им посака добре дојде на околу 600.000 странци кои дошле да го следат мундијалот.